Се наоѓаме пред основното училиште Ilinden во Крива Паланка и денеска сме задолжени да направиме анкета за тоа да ги прашаме учениците дали знаат што е тоа Холокауст. Денеска ќе одиме во посета на музејот на Холокаустот во Скопје. Најпрво пред да влеземе во музејот, само телефоните да ги исклучиме. Јас ќе ви влажам, ако кажам дека во тие урни со пепел е само конкретно пепелка на македонските евреи. Не, таа е пепелка за жртвите од Требника. Тие урни со пепел најпрво беа сместени во музејот на Скопје, Битола и Штир, улица на Одмор. Богатата синагога на Балканот била крал Арагон и се наоѓала токму во Битола. За време на Втората светска војна, оваа синагога е претворена во кланица за свини од страна на бугарските војски. Со тоа што самите евреи биле приморени да работат во тоа продаден свини. После војната, евреите што останале живи и што се обиделе да и што се вратиле во нивните домови, погодиште да ја видат правивме во училиштето во Крива Палака. Сега сме пред Мемориалниот центар на Холокаустот во Скопје, каде што дојдовме со цел нашите ученици да осознат нешто повеќе за поемот Холокауст. Што научи ти за Холокаустот при посета на овој музеј? Јас при посетата на музејот научив дека Холокауст е систематско убивање на 6 милиони евреи од страна на Хит. Мемориалниот центар на Холокаустот на евреите од Македонија научив дека Холокауст е систематско убивање на евреите од страна на нацистичка Германија. Холокаустот е
термин кој се користи за систематското убивање на 6 милиони евреи во текот на Втората светска војна од нацистичка Германија, предводени од Хитлер. Денеска во овој музеј научивме дека Холокауст е убивање на евреите во Втората светска војна од страна на нацистичка Германија. Од денешната посета на Аноморијален центар на Холокаустот на евреите од Македонија, научив дека терминот Холокауст означува систематско убивање на евреите од страна на фашистичка Германија. Јас денеска при посета на Мемориалниот центар за Холокаустот научив дека евреите биле убивани од страна на нацистичките водачи. По посетата на овој музеј научивме дека Холокауст представува масовно убивање на евреите од Балканот од страна на Адолф Хитлер.